се спречи ваквиот вандализам. Тоа е катастрофа и немам коментар. Јас билам еден предлог од граѓаните доброволно. Доброволно, че по 10 дена да се плаќа од сите граѓани, да се платат обезбедување. Ги има агенци многу. Така нека така. Оно е жалосно. Оно е жалосно, тој ќе видите таму сегашно. Катастрофа е тоа. За кој го прави народ? За нас пак, за Битолчани, така. Кога да направиме некоја акција, да прекинем работа.